Браќа и сестри Македонци, да сте ми живи и здрави. Јас не сакам да седам и да зборам, сакам исправено да стојам. Немам навика да клечам пред никого. Денеска сме собрани овде 28 политички партии, организации, здруженија и слично. Една година од протестите во Македонија и никој не не сапи. Оваа влада, оваа власт на Зоран Заев, апатридна власт, криминално-терористичка власт, посегна по името и по идентитетот на македонскиот народ. Слушам изјави од секакви, од малцинствата, се полакомија да ни го сменат идентитетот. Албанци ќе гласале за тоа дали ќе бидеме Македонци. Анди Бајрам ќе гласа дали ќе бидеме Македонци. Браќа и сестри Македонци, ви кажувам следното. Македонскиот идентитет не е добиен на референдум. Македонскиот идентитет постои со векови. Македонскиот устав, Република Македонија е запишана како Република Македонија. И никој нема право, дури Организацијата на Обединети нации, да го менува тоа. Ја прекршија повелбата, самите се погазија. Ги погазија одлуките на Меѓународниот суд од Хаг од 48 година. Знаете ли што ќе ви кажам денеска? Македонската етногенеза, тоа вчера го напишав. Македонската етногенеза е најисполитизираната работа во светот. Ние сме единствениот народ на кој што се полакомија други народи да ни го сменат идентитетот, да ни ја крадат историјата затоа што немат нивна. Денешните Грци кои што не се Грци, сакат да бидат и елини, сакат да бидат Грци, сакат да бидат Македонци, сакат да бидат се. Овие од исток сакат да ни ја редефинират историјата. Оние од запад, малце му една, сакат три држави. Јас можам да ви кажам следното. Убийците на македонскиот народ, оние терористите кои што седат денеска во владата, во собранието, ги прекршија македонските закони, македонските устави. Денеска еден Зоран Заев, кој што сам даде изјава дека е православен шиптар, кој што нема македонско потекло, не ништи постепено. Ја донесе албанската платформа. Потпиша штетен договор со Бугарија. Потпиша во Нивици договор со Грција на кој што немаше право. Мојата порака како претседател на Македониум од овде е следна. Ова е појдовната остава за народна власт, за народна влада и за народен суд, пред кој што ќе одговарат сите кои што го прекршија законот и уставот на Република Македонија. Да живее Македонија!